Здраво! Го гледате подкастот «Каде се парите» со мене Горан Теменугов. Во оваа втора епизода од третата сезона ќе влеземе во еден свет што мене ми е прилично непознат, а тоа е светот на криптовалутите. Зошто ја одбрав оваа тема, бидејќи голем дел од граѓаните, посебно по младата генерација, долго време, веќе со десетина години може да се каже, се во овој свет и заработуваат тргувајки или копајки биткоини, односно криптовалути. Но мене од постарата генерација, иако водам економија веќе 30-тина години, ми е прилично непознат терен и затоа сакам првин во оваа епизода да објасниме што е тоа криптовалута, како функционира, но исто така да дадеме одговор дали во Македонија тоа е легално, дали е тоа законски и едноставно како треба да се регулира, бидејќи според информациите има големи проблеми на релација оние што тргуваат со биткоини, односно се извинам со криптовалути и банкарскиот сектор во држава. Затоа во оваа епизода гостите ми бидат Душко Гошевски, здраво. Добар ден. Само да ве представам кој сте. Вие сте поранешен комисионер во Комисијата за хартија од вредност 5 години, предходно во Управата за јавни приходи, како што сакате да кажете, од најнисок позиција до едно од највисоките имате стигнато, освен генерален директор, односно главен на Управата, директор на Управата, така што сега сте даночен адвокат, односно учествувате во судски спорови каде што има даночни проневери или даночни сомневања. Во најголем дел, да. Да, тоа е, значи, вие сте компетентен, знаете зашто станува збор. Исто така го повикуваме преку Скайп господинот Антонио Ѓоргиев или попознат во криптосветот како Криптогемиџија. Здраво! Здраво. Така, Криптогемиџија, значи, ќе ни биде во овој подкаст кој што ќе ни објасни оноа што јас не го знам, а и по големиот дел од оние што не пратите, а тоа е како функционира криптосветот. Значи, уште еднаш добро дојдовте во овој подкаст. Првото прашање ќе биде за господинот Гошевски. Се договоривме првин да одиме со имиња се да се и ословуваме, бидејќи малце понеформален, послободен подкаст ќе биде, поедукативен. Значи, господине Душко, први, оно што мене ме интересира, дали во Македонија криптовалутите се легални? Да, со сигурност може да кажеме дека криптовалутите се легални. Се легални, а дали се законски? Во тој дел имаме парцијална законска регулација и легислатива. Што значи тоа? Значи во одредени делови, не само во Македонија, во повеќе држави во светот, каде што нема посебен закон со кој што се регулираат криптовалутите, односно законскиот термин е виртуелни средства, има парцијална регулација. Најпрво таа регулација во најголем дел од европските држави, но и кај нас започна со закон за спречување на перење пари. Значи, во суштина, кај нас се регулира криптовалутите, се регулираат само со законот за спречување на перење на пари. Да, и има делумна даночна регулација, затоа што се смета за нематериален имот виртуелното средство и при остварување на капитална добивка истото се оданочува. Да, но напомнав дека има проблеми во функционирањето на тргувањето со криптовалути во Македонија, односно како криптовалутите да се претворат во реални пари и да се стават во на сметка во банките, но за тоа подоцна, како што реков, го вклучуваме во овој подкаст и криптогемиџијата Антонио, од Малта го вклучуваме, затоа ние по Скайп го вклучуваме. Антонио, може ли да ми кажеш како е во Малта, што се случува, дали таму е легално, дали е таму законски? Вака сега, значи, генерално Малта како земја во Европа е првата земја која што ефективно има и регулатива за криптовалутите, уште во раните 2017-2018 година. Тоа е и главната причина поради која што живеам на Малта, со тоа што моментално на, така речено, целата економска заедница, зборуваме за Европска Унија, е спроведен овој закон, така наречен МИКА, кој што има за цел да ги регулира криптовалутите низ цела Европска Унија. Со тоа, нормално, овдека спаѓа и Малта, која што моментално целосно го промени, така речено, незината досегашна позитивна регулатива, со цел да се вклопи во овој закон кој што ќе биде на целата територија на Европа. Така да во оваа ситуација, Малта моментално повторно се стреми да биде првата, затоа што МИКА моментално е имплементиран, но се уште не е пуштен во употреба до почетокот на 2025 година и нормално понатаму како ќе бидат спремни држави да ќе почнат да прават енфорсмент, односно да го применуваат. Со тоа што Малта е практично ефективно и секогаш била легална за криптовалути, истите може да се користат, овдека постојат бизниси
кои што работат исклучиво со криптовалути, верували или некако продажба на недвижности, продажба на возила. Така да овдека тоа е сосема нормална работа, дури и постојат компании кои што на своите вработени им даваат плати во криптовалути. Реално е легално, но се рачуна како инвестирање практично во капитални добра. И дури постои посебен тип на, да речам, заобиколување на нивниот закон за данок, каде што доколку ги држите овие криптовалути и не тргувате со нив повеќе од една година, не плакате данок на практично она добивка која што сте остварили на крајот од периодот, кога ќе планирате да ги смените во ефективни пари. Евака, рековте дека сте во Малта, за да можете да работите, зошто не можевте во Македонија да работите? Што беше проблемот за во Македонија да работите? Значи, првенствено во период кога јас почнав со ова, тоа беше негде 2016 година, а во Македонија прво затоа што за жал се наоѓаме надвор од сите овие економски зедници и така натаму, голем дел првенствено од централизираните менувачици кои што постоеа во тој период, едноставно не можевме да ги користиме, затоа што самиот момент кога вие, да речем, ќе направите даунлоуд на апликација на Binance, да речем во Македонија во 2016 година, прво не можете ни да најдете апликацијата, дури да успеете да симнете, не можете да ја користите оваа апликација, затоа што ви бара практично know your customer, односно моментот кога ќе пробате да искористите македонски документ за да направите профил, не ви дозволува. Значи постоја може би една или две, да речем, глобални менувачници кои што можеме да ги користиме за да функционираме во Македонија. А второ, кога имате ваков тип на држава која што ви дава буквално 0% данок на добивка во оваа ситуација за долгорочно инвестирање во крипто, би било нели непрактично ако веќе планирате тоа да го работите цел живот да не бидете овде, така? Да, сега многу работи ми кажа, јас сум дефинитивно многу голем лаик во оваа работа, значи веројатно и добар дел од тие што не следат се лаици, имаат само слушнато за што станува збор, знаат нешто биткоин дека паѓа, расте, дека нешто на меѓународните пазари се случува кога ќе падне биткоинот, па многу нешто се така возбудени кога ќе порасне, но генерално ајде да објасниме најосновното, што е тоа криптовалута, значи на што се заснова, зошто е значајна, како функционира, ајде онако на што се вика од основното да почнеме, за да биде појасно први на мене, второ и на сите што не следат. Ева, ка се јас за тоа ќе го споделам мојот екран, само ако може да ми потврдите дека може да го видите мојот екран. Дали го гледаме, така е, така е, како блокчейн работи, го гледаме, така. Е сега, прво, поздрав до нашиот гостин, со оглед на фактот дека не успеав да се представам на самиот почеток, поздрав до господин Душко Гушевски, јас сум негов колега, јас сум исто така адвокат со завршен правосуден и магистр по финансии и финансово право. Тоа е практично една од првите причини кои што ме натера да работам во оваа сфера, затоа што претежно е економија, иако станува збор за технологија во позадина. Е сега прво за да објасниме што е криптовалута, мора да објасниме како функционира самиот блокчейн, односно тоа е она леджер технологија која што моментално постои, за нагледачите да им стане јасно како функционира и затоа практично од кога ќе дознаат како функционира самиот блокчейн, ќе биде многу полесно да разбера што е криптовалута. Значи, ова што гледате на овој, така речено, видеограм, да речам, е најосновен начин како функционира самиот блокчейн за праќање на една трансакција. Значи, како што имате моментално банкарски тип на трансакција, овде ќе имате блокчейн тип на трансакција. Сега, за да разбереме како функционира, треба да го замислиме блокчейнот како тетрадка. Значи, тоа е како една тетрадка во која што ние запишуваме кој на кого што дал. Значи, се обидам да го обясам ова во наједноставен можен начин. Пример, во оваа ситуација ќе се земам јас, Антонио и господин Горан. Да речеме дека јас сакам на господин Горан да му пратам, еве, ќе кажам Горан сега да не должам премногу, да му пратам одредена количина на, сега во оваа ситуација мора да биде криптовалута или тоа е дигитализиран капитал. За да му го пратам ова, значи, јас во оваа тетрадка практично треба да запишам дека јас практично она што го поседувам во оваа во овој дигитален новчаник, така речено, му го праќам на Горан, да речеме во оваа ситуација, вредност од еден биткоин. Со тоа што јас ова го правам на апликација. Значи, постојат, така речено, апликации, како што вие моментално имате апликација на Тутунска банка, на Стопанска банка, така, каде што вие моментално внесувате банкарска сметка или оној Swift број, практично, што го користите за да пратите одреден капитал на друго лице. Овде ке имате исто така блокчейн адреса, каде што јас мојата блокчейн адреса ја запишувам на господин Горан блокчейн адресата и праќам одредена количина на капитал. Е сега, оваа тетрадка практично ние не можеме лично да запишеме ништо. Односно, постојат тоа се оние майнери, кои што вие сте ги слушнали, или нодови,
чија што работа е буквално да го направат тоа. Откако јас ќе започнам трансакцијата, они треба во сите овие затоа што леджерот, односно оваа тетрадка каде што ги запишуваме сите трансакции, е споделен помеѓу сите овие майнери, односно сите овие машини треба да запишат дека јас Антонио на Горан сум му пратил еден биткоин и кога они ќе го запишат сето тоа и ќе се синхронизираат една со друга, практично е запишано и сега веќе овие еден биткоин од мојот новченик или како што би било за вас од мојата банкарска сметка, е преместена на банкарската сметка на Горан. Така, значи дека ефективно целиот систем моментално знае дека јас сум му ги дал овие пари него. И затоа што тоа е веќе завршено, автоматски он го поседува капиталот кој што јас сум го пратил. Секунда. Само секунда. Да, да. Секунда. Значи сега вие кога... Кога сакаш да ми префрлиш пари, тоа не оди преку некој сервер кај што се запишува трансакцијата, туку ја и ти и, например, сите што имаме вклучено компјутери за рударење, тоа го работат, у суштина се запишува на сите компјутери секвенца некоја од сето тоа. И после се спојува повторно нецентрализирано, се спојува во една информација и знаеме дека вие сте ми пратиле мене пари. Точно. Е, сега, тоа е оно што ми ја кажам. Значи, се додека овој леджер е јавен, значи, оваа тетрадка е јавна, и сите ја имаат, никој практично не може да мами. Тоа што ме прашавте во едно од вашите прашања. Практично, во оваа ситуација, тоа што, што е целосно транспарентно и сите може да видат оваа информација дека јас сум ви пратил пари вас, го прави овој систем транспарентен и, значи, едноставно невозможно е да мамите, се разбираме. Затоа што секој од овие компјутери е засебен човек или компанија кој што моментално го поседува. Што значи дека вие не можете да ги изманипулирате милиони компјутери моментално, кои што е, да речем, самиот биткоин, мрежата на биткоин, има милиони, па би рекол веќе и милиарди компјутери, кои што ја поседуваат истата оваа тетрадка. Се разбираме? Така. Значи, автоматски не можете да го измените тоа кога веќе еднаш ќе го направиле. А да чепнам, например, во мојот компјутер, што е нели во мрежата на рударење, што го викаме, значи, да чепнам таа секвенца, да ја чепнам, може ли тоа да се направи со упад во мојот систем? Например, и нешто да изменам и да го извитоперам? Ете така. Значи, моментално постојат супер компјутери, како што се, например, оние супер квантни компјутери кои што ги поседува Google. И кога ќе споредите колку потребен... Значи, вие да, можете, теоретски, ако има доволно моќен компјутер кој што може да го прави алгоритм, би можел и да го измени. Така. Разликата е во тоа што моментално најјаките компјутери кои што се до сега произведени се 10.000 пати помалку способни од вистинската моќ која што вас ви е потребна во процесирање за да можете да го пробиете овој алгоритм. Значи, човештвото генерално е, така речено, декади назад позади оваа заштита која што стои моментално во биткоин. Од друга страна, за гледачите да им стане јасно, моментално мрежата на компјутери која што го заштитува овој систем на биткоин, е лаички кажано, е најголемата мрежа на компјутери на која што нема ништо ниту блиску што може да се спореди. Се разбираме? Да. Е, сега, доаѓаме до прашањето, дали јас, например, Горан, можам да издадам криптовалута, Гораниум, и дали позади тоа треба да имам реални пари, или можам да ги пуштам во оптек, например, ке продадам 1000 Гораниуми, вие ќе се тргувате на берзи, сега доаѓаме до прашањето на берзи, ќе тргувате на берзи, ја ќе земам некоја процентче, ќе се збогатам врз основа на тоа што вие ќе се тргувате на берзите, и после тоа ќе го уновчувате на некој од продавниците за пари што ние ги викаме, односно кај што може да се уновчи. Точно. Тоа е еден од главните проблеми кои што моментално ги сраќаваме во оваа сфера, затоа што постоја таков тип на, тоа се нарекува rug pull, или практично теглење на килимот би било на македонски. Сега овие термини се малку збунувачки кои ги кажете на македонски, но која е идејата? Значи, како, замислете вака. Моментално јас ова што ми го кажа, замислете го како една компанија, дека секоја криптовалута представува една компанија, така? И секоја компанија, сега доколку е акционерско друштво, истата може да издава акции, така? Со тоа што вие кога издавате токени или гораниум, така? Вие практично издавате акции, се разбираме? Што значи дека вие овие акции ги продавате на било кој што сака да ги купи, се разбираме? Е, сега, што вие им ветувате за тие акции, тоа е суштината на секоја криптовалута, се разбираме? Односно, во оваа ситуација, вие кога... Зошто сакам да го споделам мојот втор слайд? Значи, дали го гледате ова што моментално го споделив овие две... Да. Значи, ова е практично... Како што може видите, сите категории на различен тип на технологија во кои што овие валути кои што моментално ги имаме решаваат различен тип на проблем. Се разбираме? Значи, тоа се практично различни типови на реални солуции
од реалниот свет, се разбираме. Значи, вашата компанија, да речем, одлучила да направи некаков тип на технологија кој што, еве, да речеме, решава проблем од онлайн меморија. Така, значи, еве, тоа е една од категориите кои што моментално постојат и сега вие велите вака. Јас ќе ви продавам вас валута, а вие со таа валута ќе може да си закупите онлайн меморија на моите компјутери. Се разбираме? Што значи во оваа ситуација вие практично им нудите нешто. Значи, луѓето најчесто ги купуваат овие валути затоа што нешто нудат, се разбираме. Дали тоа ќе бидат коини со кои што вие ќе може да играте некоја онлайн игра? Дали се тоа коини со кои што вие може ќе направите некакви трансакции од типот на децентрализирани финанси? Идејата е дека и криптовалутите представуваат така речено децентрализирана дигитална компанија која што вас ви дава некакви права во компанијата или некакви услуги во самата компанија. Се разбираме? Но, да, секој може да ги издаде. Проблемот е дали ќе можете да ги продадете. Ако успеете да ги продадете, за жал, и вие сте централната моќ во таа дигитална валута, вие можете, за жал, да направите. И тоа е една од главните причини поради кои што нас навистина ни е потребно законодавство, за да се заштитиме од ваков тип на потенцијални проблеми. Така, значи, у суштина и виртуелните пари, у суштина што зборуваме, криптовалутите во овој случај, позади себе имаат некоја вредност во дигиталниот свет, односно и во реалниот свет. Бидејќи дигиталниот свет зависи од реалниот свет, тоа не е нешто имагинарно. Значи, у суштина, позади криптовалутите постои нешто што е реално. Точно. Некоја реална вредност. Но секојдневниот човек одредува колку е тоа вредно, се разбираме? Так. Зошто ја велам ова? Значи, земете вака. Значи, било која акција на компанија, пазарот одредува колку е вредна. Така, истото моментално е во дигитална верзија на глобално ниво кога станува збор за криптовалутите. Се разбираме? Добро. Значи, дека во оваа ситуација, вие, секојдневниот човек во однос со тоа колку повеќе коини купува, коини се нарекуваат или, да речем, како сакате, дигитални монети, така? Добро. Значи, колку повеќе ги купува? Да речеме дека вие сте издале моментално 10.000 гораниуми, така? И како што кажавме, сега моментално вие имате, да речем, 10 терабајти онлайн меморија и сакате да ја продадете, така? И сега велите вака. За еден, да речем, гигабајт, вие треба да купите еден гораниум, така? Сега ви кажувам некоја приказна, еве, сега моментално ја правиме во моментов. Што значи дека вие ако го продадете овој еден гораниум, јас со тој еден гораниум на вашата апликација онлайн, која што е на блокчейн технологијата, можам да зачувам 1 гигабајт меморија. Тоа е секојдневна работа која што вие на секој Apple телефон ја имате, така? Cloud меморија. Што значи дека во оваа ситуација вие им нудите ефективна услуга на луѓето кои што ја купуваат оваа валута, се разбираме? Да. И колку повеќе луѓето ја купуваат, тоа е стандардно правило на економијата, така? Колку помалку гораниуми моментално имаме во оптек со оглед на фактот дека поголемиот дел веќе ги купиле, значи дека доаѓаме во ситуација каде што нивната вредност почнува да расте, така? Колку одредено ете така. Добро, тоа е она бизнисот како функционира. Е сега имаме овде да објаснуваме уште многу работи за берзата како функционира, но да дојдеме до берзата морам да се навратам сега на уште еден елемент, а тоа е сега морам господинот Душко да го прашам, ние во подготовката на овој разговор, бидејќи не сме експерти, вие сте експерт и ја разбирате технологијата, јас врска немам, но успеав да разберам дека во Македонија имаме два основни проблеми кои што може да ја поделиме проблемот, а тоа е првен е правен, а вториот е даночен, односно како е даночен. Е сега, на страница 30 од програмата на ВМРО ДПМН 1198 стои дека владава актуелна ќе направи да биде тоа законски, да може банките да излезат во пресрет на граѓаните и да можат граѓаните кои тргуваат со криптовалути да ги зачуваат парите на сметките најлегално, без никакви ограничувања, без да се плашат од што како тоа ќе функционира. Тоа е ветено во програмата, но во моментов според информациите токму со банките се има најголем проблем. Не може трансакциите што се одвиваат на берзите, да се префрлат парите, да се префрлат по дефолт на сметка, на банкарска сметка, току треба да се претворат во реални пари, па тие реални пари да се однесат во банка и да бидат под 10.000 евра, за да не даваат отчет од каде се тие пари. Значи, имаме еден таков проблем во државава, каде што банките се многу ригидни во однос на ако парите потекнуваат од тргување на берзите. Ќе објасниме после Антонио што е берзите, но дали ова е централниот проблем што се соочуваме? Ова е еден од проблемите. При регулација,
Особено кога се регулира пазар на капитал. А во случајот ние имаме пазар на капитал. Во основа на економската теорија, што ја објаснуваше сега колегата Антонио, е дека се работи за пазар на капитал, бидејќи цената ја диктира понудата и побарувачката. Значи, се работи за многу нешто слично на хартиите од вредност. Овде збориме за нематериален имот. Така, нематериален имот е секаде така регулиран. Банките го прифаќаат како нематериален имот, но не го прифаќаат како платежно средство. Како платежно средство е признат само во една-две држави во светот. Основниот проблем е недостатокот од регулација. Бидејќи регулацијата во основа е пред се за заштита на инвеститорите, секако и за економски придобивки за на државата. Што значи ова заштита на инвеститорите? Значи инвеститорите во моментот кога нема регулација не се заштитени со регулаторно тело кое што ќе ги следи трансакциите и кое што ќе ги следи сите промени кои што се случуваат во оваа индустрија, бидејќи не случајно, мислам, се работи за дигитална, но сепак индустрија. Така. Како што е индустријата за на берзи за хартија од вредност, друга индустрија со друг вид на имот, значи овде се работи за дигитална индустрија. Тоа зборуваме оние продавници за пари што ги викаме, не оно што ќе го остварам јас. Еден дел од тоа, да. Да, кога ќе оти влезам во продавницата за пари за да уновчам она што го имам стекнато на берзите, тоа е легално. Значи нивното работење така. Е легално, но не е законски регулирано. Они работат во една сива зона у суштина. Да, додека нема комплетна регулација, се работи за сива зона. Во одредени делови. Во делови е регулирано, во делови не. Така. Но кога немате заокружен систем, тоа правниците го викаат лех специјалист закон кој што регулира една област. И како сега тоа да го регулираме? Што треба да направиме? Сложена ли е целата постапка? Па не е сложена, многу држави околу нас веќе ги регулира. Албанија, по примерот од Малта, бидејќи како што рече Антонио Малта предничи во Европа во делот на ова, Албанија го зеде примерот од Малта во нивниот закон, многу е сличен и го регулираше уште 2020. Има држави кои што се уште го немаат регулирано. Радува најавата дека ќе следи регулација. Што значи тоа? Дали тогаш сите оние луѓе што тргуваат на криптопазарот ќе можат да влезат директно од тргувањето да легнат парите на нивните банкарски сметки и да бидат тие најлегални во прометот? Секако, бидејќи регулацијата ќе офати и еден термин на кои платформи ќе може и Антонио да објасни на таа тема, бидејќи се работи за практично. На кои платформи? Има различни платформи на тргување, има скриени платформи така натаму. На кои платформи, дали се тоа регуларни платформи кои што например, овие платформи Binance Crypto се усогласени веќе со СЕЦ на Америка и се широко прифатени во светот. Но има децентрализирани платформи кои што не се прифатени. Мислам дека тука ќе се направи една дистинкција од кои платформи ќе може вие да тргувате за да може тие пари потоа да можете да ги пренесете во фијат валути, односно реални пари, бидејќи се работи пред се за потеклото назад на криптотрансакциите, од кај легнуваат парите. Од кај легнуваат, да. Затоа првичен закон кој што се донесе на ниво на Европа во 2018 и потоа следеше регулација во цела Европа е за спречување на перење пари и финансирање на тероризм. И тоа е кај нас исто на сила, да, така да, е регулирано, да. Во суштина и рековте така. Во даночната политика. Ќе се вратиме малце на берзите и ќе ги објасниме, па после и за потеклото, зошто е многу важно од каде доаѓаат парите и сето тоа, но сега ќе го направиме првиот рез треба за пријателите на подкастот што ни овозможува да го реализираме, да одвоиме малце време. Кога кулираш и кога учиш, кога играш, кога истражуваш, и кога се мачиш, кога спортуваш и кога спортуваш, кога те копираат или те нервираат, ти флипни и уживај. Стоби Флипс.
Продолжуваме со подкастов, тема ни е криптосветот, криптовалутите, зборуваме малце што значи тоа, како се тргува, зошто е сива зона, но ја начнавме и темата за берзите и зошто е многу важно одредени берзи да бидат прифатени и да имаме закони за тие берзи, односно да бидат наброени, бидејќи имаме и скриени и нескриени берзи, односно некои се веќе регулирани. Значи во подкастов зборуваме со Антонио и со Душко, и двајцата се правници, но Душко е овде во Македонија, беше поранешен комисионер во Комисијата за хартија од вредност, која у суштина го опати законот за спречување на перење пари. Затоа и ве повикав, исто така имате искуство со даноците, имате работено во УИП, а додека Антонио, кој ни се јавува преку Skype од Малта, е познатиот крипто гемиджија, кој што живее во Малта токму за да може да работи на овие пазари, на крипто пазарите. Антонио, ќе почнам сега со тебе. Зборевме за берзите, зборевме за вредноста, како се добива, дека тоа е економска категорија, криптовалутата, како, зошто вреди некоја, како се формира. Едноставно објаснивме, ако дека ја можам да пуштам гораниум, например, на пазарот, но треба нешто да дадам за возврат. Но, ајде да зборуваме сега, секоја е нешто што имаме да понудиме и сакаме да го продадеме, треба да го најдеме купувачот, а тоа најчесто се случува на берза. Во криптосветот тоа се виртуелните берзи. Ајде, како функционираат и што значат тие? Е, сега, ако може само се надоврзам на мојот колега Душко, затоа што он супер одговори на вашето прашање околу самата регулатива, но јас би додал една многу битна работа. Морам прво јавноста да разбере кој е клучниот проблем, зошто едноставно банките не можат да комуницираат со блокчейн технологијата. Затоа што станува збор за два различни типови на технологија. Односно, банките функционираат на стандарден софтвер, се разбираме. Значи тоа е стандарден софтвер како интернет, каде што вие можете да отворите на вашиот браузер, нов таб и да речам на тутуска банка да трансферирате нешто. Така, додека за разлика од тоа блокчейн функционира на сосем различен тип на технологија. Е сега зошто е ова толку битно? Проблемот моментално што светот го има е што се обидува да ги легализира криптовалутите како хартија од вредност во ред, но проблемот е што станува збор за хартија од вредност од глобален аспект. Лесно е вие да регулирате хартија од вредност, да речем во оваа ситуација во Македонија, акции на Алкалоид, кога знаете дека овие акции на Алкалоид матично ќе бидат издадени и во најголем дел користени за територијата на Македонија. Додека кога станува збор за една глобална криптовалута, таа криптовалута е буквално низ целиот свет, се разбираме. Што значи дека тука е најголемиот проблем што моментално го проследуваме, тоа што регулативата која што ја прават најчесто е на локално ниво. И таквото согласување кое што го гледаме моментално помеѓу Европската унија и останатите членки, се извинувам, потенцијални членки кои што се обидуваат да се усогласат, е токму тоа што е потребно. Од друга страна, верувам дека Душко знае за што зборувам. Моментално се интегрира, ова е нешто што верувам дека ќе сака да го знае македонската јавност, затоа што ова е начинот како ќе може секојдневно овие блокчейн валути да ги користите преку банкарски сметки. Односно, моментално се воведува ISO 20022. Тоа е новиот систем кој што ќе го замени SWIFT. Верувам дека на сите ви е познато, SWIFT е оној меседжинг систем, систем на пораки кој што функционира помеѓу 11.000 финансиски институции во светот, со цел да можат на сигурен начин да прават трансакции овие големи банки на глобално ниво кога станува збор за меѓугранични трансакции. Со воведувањето на ISO 20022, кое што моментално е интегрирано во поголемиот дел од банките во светот, од 1 јануари 2025 година, овој нов систем ќе воведе унифициран систем во кој што и блокчейн технологијата и CBDC, односно тоа се оние централизирани дигитални валути на Централната банка, значи овие се два различни типови на блокчейн технологија кои што ќе бидат потоа матично користени и на секојдневните банки. Што значи дека се повеќе и повеќе се унифицира финансискиот систем да може да ја прифати оваа блокчейн технологија, затоа што без оваа рампа помеѓу така речено традиционалните финансии односно банкарскиот систем и моментално блокчейн технологијата едноставно не може да функционира. Значи се движиме во тој правец. Кога станува збор за берзите, значи моментално главниот начин на кој што вие може да купите и продадете одредена валута, доколку истата не правите майнинг, односно не сте оние машини кои што ги запишуваат трансакциите, значи тоа може да го направите на централизирани и децентрализирани менувачници. Разликата е во тоа што централизираните менувачници се буквално копи-пейст на секојдневна банка, се разбираме. Значи тоа што може да го направите во една банка, најчесто може да го направите и на централизирана менувачница. Разликата е во тоа што најчесто вие во банка функционирате со евра и долари,
додека на централизираните менувачици во крипто функционирате со така наречени стейблкоини, тоа е дигитална верзија на секојдневните валути. Значи, вие ако имате долар, овде ќе имате дигитален долар, што е стейблкоин. Така се нарекува. Значи, позади овие стейблкоин стојат централните банки. У суштина, тоа се... Не, извинете што ќе ме прекинам, значи ова се приватни, сега ќе ви кажам која е разликата. Значи стейблкоини, ова што моментално го гледате, представува токенизирана верзија на секојдневни пари, односно приватна компанија, да речем вие сакате да имате 1 милион дигитални долари. Како го правите тоа? Моментално постојат две големи компании кои што се нарекуваат Tether и Circle. Нивната работа е буквално вие им давате милион долари на банкарска сметка. И они ги претварат во дигитални милион долари. Така. Окей, значи јас имам реален кеш и после го дигитализирам тој реален кеш. Така, затоа кога не знае човек, вака ќе почне да му станува јасно. Разликата е во тоа што овие компании немаат право како државата и Централната банка да принтаат пари. Они не смеат да ги чепнат овие пари и се многу, многу дебело регулирани и се под постојани проверки на соодветни финансиски структури. Односно, моментално 172 милиарди долари, само долари, се токенизирани. Е, ова е чисто да ви покажам како моментално изгледа и се ногаме на нов врв на вкупниот капитал кој што до сега е дигитализиран. Со ваква дигитална верзија, каде што ова се веќе блокчейн валути, така, но се во противредност на доларот или еврото или така. Имаат реална покритие што се вика, реално покритие, материјално, во пари покритие. Ето така. Значи, они овие пари кои што јас ќе им ги префрлам на сметка не смеат да ги чепнат. Единствено што им е дозволено е да купуваат краткорочни американски обврзници. И тоа е единствено начин на кој што они практично добиваат некој профит. Така, го оплодуваат капиталот. Пари ги оплодуваат. Значи, тоа е нивната позадина зошто го прават ова, се разбираме. Добро. А во спротивно, овие пари кои што вие сега сте ги претвориле во дигитална верзија, сега вие може да отидете на било кој од овие централизирани или децентрализирани менувачници и да почнете да тргувате, да почнете да купувате на различни криптовалути, да користите напредни финансиски инструменти како да речеме оние фьючерс and options и така натаму. Е сега ако сакате да ви објаснам во однос на тоа како изгледа централизирана и децентрализирана менувачница. Што е децентрализирана? Сега сфативме дека централизирана таа е регулирана, тука со реални пари во позадина имаме. Што е сега она што у суштина кај што биткоини се тргуваат, етериум и каде гораниум ако јас издадам ти го ставам, кај тоа ќе би било. Е сега ова што гледате моментално е самата Binance платформа, ова е буквално биткоин наспроти долар. Каде што вие може како на една стандардна берзанска платформа да тргувате. Така како што кажавте, ова е место да каде што се ногаат поборувачката и понудата. Ова е тој леджер, односно книгата на која што се не пише понуди и поборување кои што се помируваат како што кажавте вие. Значи дека централизираните менувачици не се ништо посебно и ништо поразлично од стандардни берзи и во оваа ситуација би рекол банкарски институции кои што вршат ваков тип на тргување. Но каде е сега овдека разликата? Тоа е еден од проблемите. Затоа што главната слабост на овој систем е тоа што ние се враќаме назад кон централизирање, се разбираме? И тоа е она што луѓето се уште не успеале да го научат. Значи дали вие сте ги ставиле вашите пари во банка и истата пропаднала или сте ги ставиле вашите пари во централизирани менувачници истата пропадна, разликата знаете која е. Во она правило во која што моментално да речем во Македонија, сте обезвреднети за она количина која што е загарантирана со закон во однос со тоа колку сте изгубиле доколку една банка пропадне. За разлика од тоа, затоа што немаме никакво ефективно законодавство да ги регулира овие централизирани менувачници, вие практично немате никаква заштита, освен потенцијална судска разврска доколку една централизирана менувачница пропадне. И тоа сме го виделе многу пати до сега. Дали е тоа Mt. Gox, каде што тешки милиарди пропаднаа во 2014 година и дури сега во 2024 година, после 10 години разврска на судскиот случај во Јапонија, луѓето почнаа да ги добиваат назад своите валути кои што ги изгубиле во оваа централизирана менувачница. Е сега, децентрализираната верзија е напредна верзија на менување на во оваа ситуација, да речем, вредност на една и друга валута. Каде што? Ова што моментално го гледате е како функционира децентрализирана менувачница. Односно, разликата е во тоа што вие овдека немате централен, значи ништо од ова не е централизирано. Односно, единствената работа на овој протокол, кој што е децентрализирана менувачница, е буквално да ви овозможи да направите замена на токените. Но вашите токени никогаш не го напуштаат вашиот новченик, се разбираме? Значи, каде е сега овдека добриот дел? Self-custody, односно тоа што го немаме во централизираните менувачници, односно, вие во криптовалутите не морате да ги чувате вашите валути
во централизирана менувачница, како што ги чувате, да речем, вашите пари во банк. Никој не чува дома 2 милиона долара, така? Значи, никој не чува дома 10 цигли злато, така? Но, во ситуацијата со крипто, ово што моментално гледате на вашиот екран, постојат специализирани, тие се нарекуваат хардвер волети или ладни новчаници, така речено, кои што ви дозволуваат, макар и тоа да се 10 милиарди долари, доколку се во крипто верзија, како што рековме, дигитализирана верзија, вие можете да ги чувате дома, сигурно, со дури и ако некој го земе оваа направа која земе, а не го поседува клучот кој што се практично 25 рандом зборови, се разбираме, не може да ви ги одземе. Значи дека само вие имате директно старателство врз вашиот капитал. Е сега, кога го разбираме овој дел, дека вие не ги чувате овие средства на централизиран ентитет, како што се банките или централизираните менувачници, значи дека од ваков тип на новчани кои што вие дома го чувате, во било кое време може да разменувате нешто без притоа да правите депозит, односно да ги префрлате овие средства на централизираниот ентитет. За да речем во банка, ако сака да вие тоа да го направите, вие ефективно морате да ги депонирате овие средства за они да ви дадат назад друг тип на средства, например, менувате долари и евра, така? Исто и на централизираните менувачници. Овде како се прави тоа? Постојат така наречени, еве ќе речем, донатори. Значи, еве, Горан моментално е донатор на Uniswap, така? Uniswap е оваа така наречена децентрализирана менувачница. Моментално постојат специализирани базени. Овој базен е базен на капитал, во кој што Горан, Петар, Тоше, било кој, може да стави одредена количина на капитал, но во две валути. Да речеме дека ова е капитал за промене на евра во долари, така? Со тоа што, да речем, Горан ставил 10.000 евра и Петар ставил 10.000 долари, така? И сега овој, да речем, базен, каде што стојат овие пари, било кој може, е јас, например, моментално сакам да заменам 100 долари во 100 евра. Јас го користам овој базен на капитал на евра и долари, јас депонирам 100 долари, а вадам противвредност во евра, се разбираме? И на тој начин заштитени се сите. Затоа што практично овој протокол нема позади себе човек кој што може да биде лаком и да направи нешто што е, да речам, надвор од законот, се разбираме? Станува збор за машина. Така. Е, сега доаѓаме до прашањето што сакам да го поставам до Душко. Има ли шанса се ова да се регулира кај нас? Бидејќи банките се конзервативни и си го штитат бизнисот. Гледаме дека банките во на Запад се прилагодуваат и веќе се големи играчи, а кај нас се конзервативни, имаме конзервативно банкарство, значи на депозит засновано, значи колку ќе дадеме како депозити, толку влечат, како кредити даваат во стопанството. Дали ние во ваков конзервативен, што јас го поддржувам да се разбереме, јас сум прилично конзервативен во поглед на банкарскиот сектор, но еве, се менуваат времињата и затоа јас се обидувам да фатам, да научам нешто ново, па го правам подкастов, но дали можеме во вакви услови, кога имаме вакво конзервативно банкарство, што за мене е добро, но не е добро за бизнисот, за модерниот бизнис, да се регулира нешто вака? Вака. Ке ви одговорим и на прашањето и ке се надоврзам. Да, слободно, да. На неговата изјава која што навистина ги разграничи платформите, берзите од централизирано и децентрализирано, и ќе дојдеме овде и до инаку во однос на банкарското, во ред, секако дека треба регулација, но јас нееднаш сум кажал дека ние сме финансиски пуританци во одредени делови. Значи мораме нели да го следиме чекорот и патот на современиот дигитален свет. Централизираните платформи и берзи, кои што ги напомена Антони, во основа се судираат со основната идеја на блокчејнот и на биткоинот како таков, додека децентрализираните се нели дават многу поголема економска слобода. Но централизираните берзи и платформи се единствените кои што влегуваат во регулација и усогласување со КХВ на Америка, со Европската унија, ја напомена нели МИФА стратегијата на Европската унија, значи во централизираните платформи тие имаат можност за регулација и увид, додека во децентрализираните ги немаат правото и се работи за една многу поголема слобода на економско действување. И овде сега е следниот судир, бидејќи имаше една од почетокот на блокчејн на биткоин од пред 15 па 10 години наму, имаше нели една конфронтација на банкарскиот сектор со криптовалутите. Но потоа кога со ширењето на целата платформа широм светот и прифаќањето од голем број на инвеститори, на поединци, банките дојдоа до една
свесна идеја дека не може да го пренебрегнат фактот на постоење и почна една меѓусебна регулација. Така да станува мејнстрим, затоа што моментално главните институционални инвеститори во крипто светот ви се институционални инвеститори од Wall Street. Но сега зборуваме за нешто што го начнавте, а тоа е регулираното, може да биде контролирано, така. Значи да биде контролирано од владите, од државата, од државниот апарат, а додека децентрализираното не може да биде контролирано и тоа е... Ако го поедноставиме, да. Да биде слободна економија. Едноставно, дали државите, обштествата се подготвени за децентрализирана економија на овој начин, како што е децентрализираните берзи, например, на криптовалути, бидејќи сакаат државите да контролираат што се случува, сакаат да дзиднат кој колку пари има, што може, кој тргува, па да се спречи криминал, да се спречи перење на пари, да се спречат матни сделки, криминалците да може да не може да се префрлаат пари од една држава во друга, значи сака да контролира, тоа е нивното објаснување. Зошто, но од друга страна и сака да ги контролира граѓаните како инвестираат, што работат, што прават, да едноставно да имаме супер државата, да има супер контрола над поединците. Дали доаѓаме у суштина до една епска битка каде што супер државите што се грижат за се, сака да го контролираат поединецот максимално? Токму така, дигитализацијата на личните финансии, централизацијата на сите лични податоци во една база, и е закана за личната приватност. И токму тоа е основата на цела ова крипто-дигитална економија. Бидејќи е директен одговор на централизацијата на податоците и на системите и на загрузувањето на личната финансиска слобода. Има теорија во ова, има економска теорија. Криптовалутите и биткоинот се настанати во 2008-2009 година. Но, следи, но тоа е последно дводеценијска битка уште од пронаоѓањето на криптото на МИТ и на Стенфорд универзитет во Америка и има една цела низа и плејада на издавање на дигитални токени, на дигитални сертификати, на дигитални пари со цел да се дојде до ова. Има многу неуспешни обиди. Прве DigiCash, ако може да навратам во две реченици, мислам дека е важно да се знае дека не е ова случајно настаната технологија, туку е плот и битка на одредени либертаријански кругови, анархистички кругови, кои што сакат поголема индивидуална слобода. Ова е битката помеѓу желбата за лична финансиска слобода и работење, наспроти централизираните системи кои што се контролирани од држави. Така, има своја собствена економска теорија, која што е австријска школа од почетокот на 20. век, тоа е теорија на електронски пари. Во 95-та се првите, мислам дека се викаше DigiCash, првите електронски пари, кои што пропагиат во 97-та со пропагијата на фирмата. Токму централизацијата е проблем. Потоа има во 97-та дигиталните токени. Потоа околу 2000-та година Ник Сабо, Хал Фини, тоа се многу важни личности во крипто индустријата, прават креш, што е кованица од крипто и кеш. Сите тие обиди се пропаднати токму поради централизацијата, бидејќи мора да има една држава која што е матична. А во 2009-та со блокчейн технологијата е најден соодветен одговор на децентрализирана платформа. Блокчейнот како технологија е децентрализиране и ниту една држава не може да стави капа на тоа. И мислам дека со тоа е дојдено до едно ново откритие, како што напомена не само сега со интеграцијата на блокчейн технологијата во банкарскиот систем, туку има најава и за 2-3 новата интернет технологија дека ќе се базира на блокчейн систем. Значи, не се работи само за криптовалутите, туку платформата, основата на која што тие почиваат, е една нова револуционерна технологија. Значи, да не се плашиме вакви како мене, малце задарти во поглед на погледите на новите технологии што се плашат тоа што се случува и се држат она стандардно до централизирано да биде, да се знае контрола да има, туку дека оваа платформа не е црн дјавол, туку дека да овозможува и слобода и ширење една универзална поврзаност на сите и неможност за контрола од супердржавите. Основната теорија е финансиска слобода. Финансиска слобода. Ќе се вратиме повторно, време е за вториот рез, за второто простор за нашите пријатели, па после се враќаме да финишираме со подкастов. We'll be right back.
кога учиш, кога играш, кога истражуваш и кога се мачиш, кога спортуваш и кога спортуваш, кога те копираат или те нервираат. Ти флипни и уживай! Стоби Флипс! Да, покусава пауза, повторно продолжуваме со подкастот гости Душко Гошевски, кој што е поранешен комисионер во Комисијата за хартија од вредност и вработен во управата за јавни приходи, сега адвокат, и Антонио Ѓоргиев, криптогемиџија, кој што е од Малта и затоа го вклучуваме во преку Skype. Темата знаете, криптовалутите, берзите, регулацијата, проблемите во Македонија, сето тоа го поминавме и дојдовме до можеби едно од централните прашања во целава приказна дека целата револуција во овој сектор настана со појавата на фамозниот биткоин. Јас знам дека некаде 2010-2011 првпат слушнав за него, првпат слушнав за рударењето, но како и секој македонец од моја генерација немаше доволно храброст да се вклучи да рудари, а според информациите тогашни за неколку месеци, пола година, година можеше без проблем да се изрудари едно коинче, кој што се веројатно денеска би ме 60.000 долари би коштало. Значи да сум се потрудил тогаш мојот лаптоп да сум го ставил во функција на другите во мрежата, односно да се рударело преку моето лаптопче, кој што беше така и така уклучено нон-стоп, јас денеска веројатно би имал некоја паричка повеќе од што имам. Но, зошто е толку важен овој биткоин за целова приказна? Еве, ќе одиме со Антонио, малце со, што се вика, праксата да ја прашаме. Зошто толку се форсира биткоинот, е важен и гледаме како се тргува, неговата цена е многу важна. Сите се возбудуваат ако падне, сите се возбудуваат ако се порасне цената на биткоинот. Вака, сега, прво би прашал дали го гледате мојот екран. Абсолютно, за да можеме да... сега, прво би сакал да се надоврзам на господин Душко. Значи, оно што кажа е сосема на место, само сакам да разграничиме една многу битна работа. Значи, првенствено, овие глобални институции не почнаа да го регулираат крипто затоа што сакаат, туку затоа што мораат. Така е, се согласен. Значи, моментално имаме буквално страф дека ја губат онаа уникатна моќ да бидат единствениот центар кој што моментално е целосно одговорен за финансиите во светот, зборуваме за секоја земја сама по себе. Така. Со тоа што вие доаѓате во ситуација каде што буквално биткоин е моментот кој што на почеток знаете како го сметаа за некои деца седат во подрум и си играат со некаква технологија. Да, ја тоа го мислев, исто, да, тоа е. Јасно. Но сега ќе кажам една интересна работа. Моментално она што не би го кажуваат државите е дека централизираната валута која што вие промовираат како дигитален денар, дигитално евро, дигитален долар, е буквално базирана на блокчейн. Значи тоа е само приватна верзија на блокчейнот. Односно, наместо да постојат милиони компјутери кои што моментално треба да се синхронизираат за оваа трансакција да биде реализирана, постои еден. И е во собственост на Централната банка, влада или што и да е моментално врховниот финансиски орган во одредена земја. Односно, они сега се обидуваат да направат буквално киднапирање на оваа технологија со цел да ја искористат крајно обратно од она што реално е наменета за да биде искористена. Односно, сега вака да ви кажем еден прост пример. Доколку вие направите нешто што, да речеме, неприфатливо за одредена власт, и ако истата сака да ве казни, па макар и тоа да е кривично дело, они мора да одат преку судски постапки. Така, значи треба да добијат соодветни налози од оваа ситуација судија за да ви блокираат сметки, па тој налог треба да биде доставен до банка која што, да речем, понатаму би ги блокирала вашите сметки. Ефективно, како би изгледало моментално апаратусот на присилба против човек кој што моментално нешто направил лошо или пак направил нешто против на власта што не и се допаѓа. Така, сега тоа ќе го направат со едно копче. Значи, тоа што треба да го разберете е дека ова што моментално го нуди биткоин и криптовалутите е начин како да избегате од моментално централизирањето на моќта во еден субјект. Односно, досега со принтањето на кеш, ефективно државата не може да го следи истиот и сега тоа се обидува да го елиминира. Односно, дигиталниот кеш
е под целостна контрола на еден субјект во државата, се разбираме. Тоа е нешто што никоја држава нема да ми го каже, проверете, ова е нешто што е буквално така. И станува збор за блокчейн технологија. Значи, оваа технологија, како и секоја друга, нема лоша или добра намена. Зависи од тоа кој и како ја применува, се разбираме. Со тоа што овој централизиран апарат на моќ моментално, без разлика дали е дигитално евро, дигитален јен или јуен или така натаму. Значи, сите овие земји зборуваат како Кина моментално користи дигитален јуен за да ги казни своите граѓани, што е вистина. Значи, моментално постои буквално систем на поени во кој што јас ви ги одземам правата во однос со тоа како вие губите поени за тоа што правите во општеството, се разбираме? Со тоа што јас можам во секој момент да ве казнам преку овој дигитален кеш. Земете и штрајковите во Канада. Во Канада имаше штрајкови во кои што камионџиите одлучија дека нема да слушаат власта затоа што не се служуваат со правилата кои што моментално ги применува. Така, што направија? Ги блокираа нивните сметки. Замислете, они ги блокираа нивните сметки во денешната демократија која што нас не е позната. Сега замислете што може да направи една земја доколку има целосна контрола, каде што не е потребен судски налог од судија, за да се замрзне одредена сметка, кај што не е потребен налог од извршител, нотар или така натаму, туку со едно копче може во било кој момент тоа да го направи. Од друга страна, една многу битна работа која исто така треба да знае јавноста, зошто криптовалутите и биткоин се решението. Значи, моментално еве земете го доларот како резервна валута, која што нели сите сме толку магепсани, така? Значи, доларот во последните 100 години е девалуиран 99% од неговата вредност пред 100 години, се разбираме? Што значи дека неговата куповна моќ ја девалуирала во оваа ситуација Федералната резерва на Америка за 99%. Замислете кога тоа го направиле они со принтање на пари, со соодветен трак, така? Сега замислете кога целосно давате контрола на еден субјект тоа да го прави со едно копче. Замислете тогаш колку ќе биде голема девалуација. Да, на, сега се поставува која валута? Прашањето за вредноста на биткоинот. Кој ја одредува? Еве, доаѓаме до моментот, реално ли е биткоин да има вредност? Мислам, да. Како? Ова што го кажував до сега е битно за да разберат луѓето зошто одредена валута девалвира. Се разбираме? Така, ама значи, тука стои државата. Државата има вредност. Значи, кога печатиме пари, кога имаме, например, 1000 денари, позади 1000 денари стои македонската економија. Бруто домашниот производ позади 1000 денари стои на Македонија. Позади биткоин, добре, кој стои? А чекај се, а ако Македонија одлучи да испрати уште 1 милион денари, кој ќе ја спречи? Никој нема да ја спречи, ќе нема да ми вредат 1000 денари, односно ќе паднат за одредена сума. Тоа би го прават постојано. Да, било која централна банка, не само македонската. А биткоин што нуди? Што стои позади него? Епа, тоа ви кажувам. Значи, во оваа ситуација стојат милиони компјутери. Стојат милиони компјутери кои што ви гарантираат дека никој никогаш нема да произведе повеќе од 21 милион биткоин. А тоа не, значи, не го знаеме, сега го збориме. Значи, може само 21. Јасно, ба, знаете како, додека не разберете како функционира една држава, не разберете која е реалната вредност на биткоин. Односно, било која земја и незиниот централен ентитет за финансии може во било кое време да ја девалуира својата валута колку сака со ново принтање на пари. Така? Така е. Тоа е нешто што во криптовалутите не може да се случи. Зошто? Во биткоин, затоа што прво не постои собственик, не постои фондација, не постои компанија, она што го кажа господин Душко, не постои ентитет кој што стои позади овој децентрализиран систем на пари кој што може да испринта повеќе, се разбираме? Значи, никој ги нема клучевите до софтверот на биткоин, еве да речеме лаички, се разбираме? Што значи дека оваа децентрализирана структура на компјутери е единствениот механизам кој што моментално го прави овој биткоин систем да функционира. И никој не може да го запре. И никој не може на никој начин да го банира. Се разбираме? Значи, еве, чисто да ви кажам, буквално ако запишете на Google, затоа што, верувајте ми, државите пробале. Значи, дури и да сакате на некаков начин да го нападнете овој систем или да го исклучите, единствена солуција, ова е, пазете од Google, значи, не ви го кажам јас од себе си, е да го исклучите интернетот во целиот свет. Ама буквално во целиот свет. Со тоа што моментално биткоин има и свои сателитски поврзувања, верувале или не, што значи дека и таа опција веќе отпаѓа, а дури и да го направите тоа, во моментот кога ќе се врати интернетот повторно, овие майнери, овие тетрадки повторно ќе се синхронизираат и на некој начин вие практично не сте направиле буквално ништо. Односно системот е повторно активен. Е сега, зошто е толку битен? Еве да ви покажам како тоа изгледа. Значи, не само во однос на парите, туку во однос на се останато, односно, доколку станува збор за недвижност, така? Значи, недвижност има одредена цена, но секогаш може да биде направена нова недвижност, така? Нови згради, посебно Скопје е прост пример за тоа. Кога станува збор за нормално веќе принтање пари, тоа го кажавме. Или пак да речеме злато или било каков тип на ресурс, така? Иако златото
златото релативно ево ограничена количина. Копањето на злато е директно синхронизирано со тоа како моментално се купува и продава, односно поборувачката и понудувачката на злато. Од друга страна, никој не може да ни потврди дека нема злато на Марс и дека нема злато на месечината. Така, значи, секогаш може да биде најдена нова количина на злато. Истото е со било каков тип, дали е тоа акции, дали е било каков тип на капитал. Единствено, моментално, биткоин, затоа што е целосно децентрализиран, е единственото капитално добро кое што никогаш нема да може да биде произведено повеќе од 20 милион. Тоа го прави уникатен. А од друга страна, во однос на капиталната добивка, значи, еме да го споредиме растењето на биткоин во цена, од 2009 година, кога истиот е реално пуштен во употреба, така, Халфини, како што кажа господин Душко, е еден од првите майнери на биткоин, до 2020 година, тоа е пред 4 години. Значи, ако сте вложили 100 долари во биткоин во 2009 година, и ако го споредите тоа со било кој од најголемите конгломерати кои што се глобални, без разлика дали е Walmart, Facebook, JP Morgan, Amazon, кои што се, да речем, од различен тип на категории на компании, вие би добиле, да речем, еве, во Facebook би добиле 520, значи, вие ќе треба 10 години да сте ги чували акциите на Facebook, купени во 2009-10 година, за да добиете 5x, практично 5 пати да ви се врати инвестицијата. Додека во биткоин би добиле 9 милиони и 200 илјади долари повраток на оваа инвестиција. Се разбираме колку е голема разликата во однос на потенцијалот кој што ви има на глобално ниво. Значи, станува збор за нешто што е не може да го споредувате, а како што кажа господин Душко, еве затоа го земав овој чарт, ова е моментално колку големите институции купуваат биткоин. Значи, од почнувањето на така наречениот биткоин спот ETF, односно ова е Exchange Traded Fund, кога конечно за прв пат во Америка на матичните берзи почна да се тргува биткоин ефективно. Зборуваме биткоин во неговата реална форма. Од 11 јануари до денеска, тоа е 24 септември, вкупно се купени 297.000 биткоини. А со оглед на фактот дека имаме 21 милион, тоа е негде повеќе од 1% од вкупната количина на биткоин која што некогаш ќе постои. Гледайте колку голем интерес има. Моментално овие Exchange Traded Funds, односно фондови за тргување, се со последователни 6 или 7 рекорди на досега невидени постигнувања. Прв до 1 милиарда, зборуваме, нели, акумулирани долари за купување на биткоин. Тоа е биткоин спот ETF на BlackRock, најголемата asset under management компанија во светот. Прв ETF до 10 милиарди. И сега така натаму, ги имам многу да не должам. Ајде, само да те прашам, дали се исплати да се рудари, да се даде компјутерот да биде дел од мрежата, и дали се исплати повеќе да се тргува на берза, да се купуваат биткоини или други криптовалути? Значи, времето за тргување е одамна завршено, сега ќе ви кажам зошто. Моментално, како се добива наградата? Значи, за вас да ви биде дозволено да запишете еден блок, односно тоа е блок на трансакции, значи не е една, туку да речем 10.000 луѓе запишуваат, да речем, некоја трансакција помеѓу себе и се формира овој блок на информации. Така. Како се запишува овој блок помеѓу овие компјутери? Компјутерите се напреваруваат во однос на тоа колку голема процесирачка моќ имаат да решат алгоритмичка задача. Оној кој што прв ќе ја реши оваа алгоритмичка задача, ќе му биде дозволено го запише блокот и да добие награда во биткоин. Односно, еден блок моментално, наградата е 3,125 биткоин. Само збор за масивна награда. Тоа е моментално негде околу 180.000 долари. Е сега, каде е овдека проблемот? Знаете како изгледа една майнинг фарма? За тоа да ви објаснам зошто не можете моментално да... Е, сега ќе ви запишам, че биткоин... Да, тоа знам, а тоа се огромни фабрики со трошат огромни струи. Еве, ќе покажеме, чисто да видите. Значи, еве, дали вие може да се напреварувате со ваков тип на майнинг фарма, замислете? Дай бојат лаптоп. Значи, тоа е една од работите кои што луѓето мора да ги разберат. Моментално постојат конгломерати, кои што буквално единствена цел им е тоа. Майнинг на биткоин. Видете, за биткоин сте касно, но постојат многу други. Така, не, а ако сме сега во некој холивудски филм, веројатно со мојот лаптоп можам да ги победам овие фарми, бидејќи секогаш со лаптоп влегуваат, не знам, во вселената, па успеваат да ги хакнат во земјаните, па после тоа да изгубат во земјаните своите способности и да ги победиме. Веројатно можам со лаптопот, ако сме во холивудски филм. Океј, ми објасни сега малце за биткоинот, но Душко,
Дојдеме до последниот дел што ме интересира. Гледаме дека борба е помеѓу класичниот банкарски систем, класичната економија, не банкарски систем, класичната економија, да, и желбата на државата да контролира. Наспроти она желбата за слобода. Но сакам да ве прашам, вие сте, како што реков, и даночен адвокат. Многу често учествувате во судски спорови каде што има даночни проблеми. Се платја ли данок во Македонија за се ова? Дали е регулирано? Што може да очекуваме, бидејќи, например, во програмата на ВМРО ДПМНЕ, на сега актуелнава власт, стои дека би се ослободиле сите што тргуваат со криптовалути од капитална добивка до 1. јануари 2026 година, но тоа што ќе ослободат кога не е регулирано ништо уште? Едноставно, што се случува во даночната сфера? Вака, ако ја прифатиме сегашната основна класификација, дека криптовалутите, односно виртуелните средства, не се платежно средство, туку се нематериален имот, асет, како го викат, тогаш може да збориме дека има регулација во постојниот закон за персонален данок, односно личен данок на доход. Се третира како капитална добивка. Значи, при секоја капитална добивка, односно таргување на овие платформи, доколку се оствари капитална добивка, истата мора да се пријави во даночната администрација, во управата за јавни приходи, при што се плаќа 10% данок, личен данок на доход. Значи, за сите што не следат, ако имаат добивка, односно направа за работот нешто од таргување со криптовалути, слободно може да ги пријават и тие си се легални, парите се легални, да си платат данок и после тоа може со нив да прават што сакаат во државата, бидејќи е платен данокот и тие се најзаконски пари што постојат на свет. Така, апсолутно, јас секогаш нели претендирам тоа да го кажам. Се работи за капитална добивка. Значи не се плаќа на вкупната трансакција, туку на разликата што се прави. Така исто може да се направи капитална загуба, која што исто се пријавува, па може потоа да послужи за компензација на некој начин во веднаш да разјасниме, сум инвестирал 1000 евра, добиам 2000 евра, значи ми е заработката капиталната, плаќам на 1000 евра добивка, 1000 евро, 10, значи 10%, плаќам само 100 евра на 2000 што ќе ги повлечам после. Така, релативно едноставен системот, како е за капитална добивка од сите други недвижности. Добро, да им објасниме да што не следат, бидејќи некој ми имаме и лајци, не се сите експерти вака, бидејќи не голем дел што тргуваат се помлада генерација, па со даноците не се баш упатени. Да им објасниме, затоа сакам малце појасни. Да. Јасно. Има многу луѓе, инвеститори, институционални инвеститори, но и обични, нели, физички лица инвеститори, кои што сака да си го платат данокот, затоа што сака да си имат потекло на имот од добиените средства. Да, тоа е, значи... Тоа е дел од традиционалната економија, која што... Традиционалната. Тоа е овозможено во државава, тоа е многу лесно се прави. Во годиштата даношна пријава се пријавува. Не, се работи, мора да потенцирам, работи за контативно. Фактички, доколку во... Сега сме септември. Доколку во тек на септември се оствари капитална добивка, се пријава истата до 10 октомври. Аха, значи, например, во месецов што е актуелен, ако се остави добивката, месец, до 10 наредниот месец мора да се... Сачуваат да се... криптотрансакциите, кои што нели треба да послужат, дека се работи за добивка за некоја што има нели релатив. Може да има и загуба, се пријави и капитална загуба. Аха, значи... Сачуваат трансакциите за да се знае колку си вложила, колку си изтекла на крај. За да може нели да послужи како добив. Да, за сите што не следат, ова многу важно. Значи, и ако има загуба, значи може да се пријави загубата, за да може после во некоја една добивка, за да се компензира се тоа. Систем, даночниот систем во однос на криптовалутите е исто како во случајот на хартиот вредност на недвижности и секоја друга капитална добивка. Добро, сега нам делот луѓето не го знаат, затоа појаснуваме го, сведуваме разговоров на едно ниво, кај што веројатно имаме генерација што тргуваат околу 30 години и помлади што играат на берзиве, кои што се повични, но не се вични во даночните прашања, па сакаме да им објасниме дека не е тоа нешто страшно во цела ова приказна. Можат да станат и многу законски тие пари, само ако се следи некоја процедура, која што ти им земе само 10% од тоа добивка. Во најголем дел државите на сличен начин е регулирано преку нели пријавување на капитална добивка. Да, така и како нематериално... Како нематериален имот. Имот е рачунато. И сега да финиши... Ако стане платежно средство, тоа е друго. Доаѓаме до
финале, то што се очекувањата, Душково, на крајот од денов? Гледаме дека има отпор во Македонија. Многу од луѓето што ги контактирав во подготовката за оваа емисија, за овој подкаст, имаат отпорно, се плашат да зборуваат, бидејќи сметаат дека системот е толку ригиден, толку е непобедлив, што не ќе може да се оствари ништо, и викаат дека се изгубиле драгоцено време обидувајки се да им објаснат на банкарскиот систем дека се е легално, се мој треба да нивните пари треба да легнат на нивните сметки без да ги вадат од оние менувачници, односно продавници за пари и сите тие работи. Стравот постои, стравот е очекуван, нели, кога живееме во општество кај што нема до крај регулација. Во... Ние имаме регулација во некои сфери, па имаме неоправданства, страв. Се работи за... Мислам ова не го кажувам навредливо, се работи за ниско ниво на финансиска писменост кај нашите граѓани, кои што, нели, треба да работиме и преку медиуми, и преку едукација. Може да спомене Антонио, во Малта има универзитети отворено за блокчейн и за криптовалути. Пред се работи за реалност. Таа реалност сите светски држави ја прифатија. Во моментот имаме предизборие во Америка. Во предизборието имаме различни ставови по прашања на абортус, различни ставови по прашања на имиграција, на НАТО, на Блиски Исток. Но и двајцата кандидати имаат исти ставови по однос на криптовалутите. Значи се работи за реалност која што доаѓа, нова дигитална економија, ново време. Како ќе биде битката помеѓу традиционалните монетарни и финансиски системи и новите системи, тоа останува, нели, да го следиме и да го пратиме. Да, но ние да рековме сме во дебела сива зона во целова приказна. Зошто толку доцниме? Рековте Албанија пред 3 години го средило, Србија е регулирано. Регулира, зошто толку каскаме? Тоа прашање треба да одговорат некои други. Радува што е ставено во фокус, што е ставено во политички програми и на владеачката партија, и на некои помали партии, и што, нели, почна да се напоменува дека засилено се работи на регулација. Така да ја очекуваме регулацијата пред се не само за заштита на инвеститорите, како што го напоменав на почетокот, туку и пред се за отварање на отворени можности за инвестиции и за економска добивка. Сметате ли дека брзо ќе оди регулацијата? Мислам дека може да оди многу брзо, затоа што нашата регулација се подредува на европските регулаторни документи. Така, да ги наречам. Значи, ние треба да се усогласиме. Само тие се веќе јасни, се знае кои се правилата се поставени, така да само следиме. Значи, усуштина, политичка волја во овој момент е потребна за да се среди работата. Па мислам дека и политичка волја има, затоа што не верувам дека до сега никој барем се нема произнесено од поголемите партии дека е против регулација. Да, но да не заборавиме, еден од најголемите финансиери на долгот на државава се банките, вклучувајќи ги и домашните банки, имаат моќ, ако не им одговара нешто, да речат се извинувам. Тоа не треба да помине и оденош политичката волја малце... спласнува. Бидејќи големи играчи се банките сега, во светот се прилагодуваат кај нас, се, ајде, конзервативни. Еве, јас сум конзервативен во многу делови што се однесува до банкарскиот сектор. И после подкастов ќе размислам дали треба да останам во делот на конзервативното гледање на работите, но сепак нешто ми вика, ај држи се до конзервативното, до на стандардното. Се работи за нова реалност која што не може да биде пренебрегната. Така да, мислам дека со самото тапкање во место, мислам дека го губиме чекорот во однос на другите економии. Во еден момент ние мора да ја прифатиме новата реалност и мора да се усогласиме. Ние не сме сами, особено што сме навлезени во евроинтегративни процеси. Антонио, веруваш ли дека нешто ќе се смени во Македонија? Ако може, прво се надоврзам на што кажа Душко, да, значи тоа во Америка е многу битно, тоа што очигледно нашите политичари се практично слепи. Значи, знаете зошто Трамп почна толку многу да се, да речам, буквално го има во својата програма, зборуваме моментално, една од главните теми на која што зборува е крипто. Затоа што 50 милиони, значи моментално Америка е прва во светот во однос на број на население, колку поседуваат криптовалути. 50 милиони ефективно американци поседуваат криптовалути. Тоа е негде од 15 до 20% од вкупната популација на Америка. Зошто е толку битно? Тоа се 50 милиони гласови, затоа што никој што е малолетен практично не може да поседува криптовалути, или ако поседува станува збор за несериозни инвеститори. Така. Дали вие знаете колку само се јас, затоа што ја водам едукативната, да речам, материја во Македонија, сум најголем канал за едукација крипто, макроекономија и геополитика во Македонија, можам да ви кажам
кажам дека Македонија губи многу. Затоа што сите овие луѓе првенствено мислите дека некој ќе ги праша банките дали им се допаѓа оваа регулатива. Нема да ги праша никој, знаете зашто? Во 1 јануари 2025 година, кога ќе биде интегриран ISO 20022, стои вакво правило. Или ќе бидете интегрирани во ISO 20022 и при тоа морате да им дадете пристап на сите криптовалути кои што се рачунати како легални во овој нов систем. Овдека се XRP, овдека се тоа се Ripple, Stellar, ги има 5 или 6. Кои што моментално, без разлика дали вас ви се допаѓа или не, ако јас сакам на некој во Македонија да му пратам една од овие криптовалути кои што моментално се сметаат за легални и се дел од овој нов банкарски стандард, никој не ја прашува Стопанска банка дали не изи се допаѓа, се разбираме. Втора битна работа. Само малку да ти исправам, не легални, но туку законски. Легални се сите имаме законски. Значи, и законски. Ова е нова рамка, значи, ова е нов ISO систем кој што ќе го замени SWIFT. Новиот SWIFT систем, практично стариот SWIFT систем нема да постои. Така. Значи, она што не го разбираат дома политичарите е првенствено дека на тоа губат баш оние клучни гласови. Значи, јас ова го адресирав до левица и им го кажав тоа, се обидов нели на некој од нивните советници дека моментално тоа што никој од нашите политичари не му текнува да проба да го легализира овој дел, губи голема маса на луѓе кои што би ги поддржале во спротивно. Зошто го велам тоа? Вие на вистина ви кажувам, не сте свесни колку млади избегаа од оваа држава затоа што ефективно не можат да работат во криптосферата, не можат да инвестираат во криптосферата, баш поради тие блокади кои што постојат буквално од тој банкарски систем. Од друга страна една друга битна работа, она што постојано го зборуваме, ова е глобална индустрија, ова не е локална индустрија. Што значи дека било кој од Македонија моментално може да извади Pioneer дебитна картичка, која што не е базирана во Македонија, да ги премести своите средства на истата или из Македонија да купува како да нема ништо, се разбираме? Сакам да ви кажам дека единствен губитник во оваа ситуација е Македонија. Тоа се инвестиции кои што матично би дошле во Македонија. Јас познавам лично луѓе, што не е битно сега нормално кои се, што затоа што иако како што кажа Душко има јасна регулатива како се до тоа треба да се регулира и нели, постојат оние соодветни законски ставки по кои што може овој легално да се направи имот, истите одлучуваат да го направат тоа надвор од државата затоа што другите држави им нудат многу подобри услови, се разбираме. И затоа велам, единствен губитник во тоа што прво, како што кажа Душко, нема финансиска писменост и за жал има многу мал слух за тоа. Значи, ова треба да биде, верувајте ми, во средно училиште. Значи, буквално како што кажа Душко, моментално во Швајцарија постојат универзитети исклучиво за блокчейн технологија, каде што не се зборува за тргување, туку се зборува за девелопмент, за програмирање, се разбираме. Значи, ние треба ова да го интегрираме и во образовниот систем, не само да го регулираме. Но како и да е, на крајот од денот, за жал, кај нас е, јас се обидувам да сменам нешто, мојот канал е целосно бесплатен, оно што го работам е буквално само за македонците да конечно добијат некакви информации за она што се случува на светско ниво. Значи, за жал, ние сме постојано последни во ово. И знаете каде е најголемиот проблем? Оние макроциклуси на pump and dump, како што се нарекуваат, односно во момент каде што луѓето купуваат, цената расте и потоа продаваат на висока цена, за жал македонскиот народ, па и би рекол балканските нации, се секогаш на крајот, односно овие големи ентитети кои што се образовани и знаат како ова функционира, ги користат буквално нашите маси на народ со цел да излезат од пазарот и да им продадат нешто што моментално е на највисока цена пред истото да направи така нова корекција. И на класичните берзи така дојде ударот во 2007-2008. Тоа се случи која крахираше македонската берза заради пренадуени балони што имаше на цена на акциите. Тоа беше тренд во светот, па кај нас кога дојде и светската криза 2008, па изгореа луѓе. Веројатно ние сме на опашката на целата приказна. Господа, Антонио, Душко, мило ми беше што бевте дел од овој подкаст. Да напоменам дека и нашава содржина е потполно бесплатна за нашите гледачи. Ништо немаат никаква обврска, ништо да дадат, освен ги замолувам уште еднаш она subscribe да притиснат. Многу ни значи да имаме што повеќе следачи на YouTube. Тоа е единственото што треба да го направат за да можат да имаат достапност до нашиот подкаст, кој што е едукативен, кој што има желба да објасни за економијата, кој што сака да ги отвори сите реални проблеми во економијата, за да дојдеме до најдобрите решенија. Уште еднаш, Душко, Антонио, ви благодарам што бевте дел од овој подкаст. Благодарам. Тоа беше се. Се гледаме во наредната епизода, која што ќе биде класично интервју, кај што ќе треба одредени политичари, односно политичар, да даде одговор на многу интересни прашања, кои што не засегаат сите, така што се гледаме за 7 дена во новата епизода. Чао, чао.